Поради необразложено отстранување на воспитувачката од првата мала група во градинката Кочо Рацин во општина Центар, родителите реагираат до институциите и бараат нејзино враќање. Според нив, со прераспределување на воспитувачката, директорката го нарушува психофизичкиот развој на децата. Родителите реагирале до надлежните. Од општината добиле одговор дека директорката има право да го преместува кадарот. Ми се има погодено таа учителка да ги води претходните мои две деца, а сега и третото, кое што е директно засегнато од цел овој проблем. И можам да кажам само позитивни зборови за таа градинка, од транспарентност до загриженост за развој на деца, посебно за таа учителка која што 25 години стаж има како учителка во градинката и е првата наградена учителка од општина Центар, и тоа избрана од своите колешки. Значи, јас имав позитивни зборови за градинката се до 5.1., кога бевме известени дека учителката ни се менува необразложено. Првата детска амбасада Меѓаш им даде поддршка на родителите. Имаме можност ова да го нотираме како институционална нефункционалност и да го доставиме до Комитетот за правата на детето во нашиот извештај годишен за состојбата со почитување и спроведување на Конвенцијата за правата на детето, каде што посочивме дека членот 3 од Конвенцијата е навистина прекршен и дека не се постапува по најдобар интерес на детето. Од Министерството за труд и социјална политика преку соопштение информираат дека Министерството е надлежно за давање согласност за вработување, додека за самото вработување и распределување на кадарот е надлежна општината, односно директорот на установата за детска заштита. Министерството може да реагира само во случај кога се прекршени одредбите од Законот за заштита на децата, каде што децидно се наведени случаите кога е сторена повреда во делот на заштита на децата згрижени во установата.